денес се наоѓаме на невиден пресврт во историјата на човештвото. Во последниве години се појавија две верзии на античката приказна. Едната ќе ја наречеме алтернативна, а другата официјална. Првата размислува за многуте аномалии и се обидува да ја разбере совкупноста на доказите, односно пирамидите и временските линии, зошто се изградени, од кого и кога. Втората ископува, каталогизира парчиња керамика и се обидува да ја одбрани својата предпоставка дека нема мистерии и дека речиси се е објаснето. Поддржувачите на официјалната историја се повеќе заземаат политички и идеолошки пристап кон проблемот. Сега тие не прават ништо повеќе од едноставно објавување на историската вистина, од една страна, а осуда на сите оние кои се осмелуваат да ја оспорат официјалната наредба, од друга страна. Во овој контекст, нудиме докази што нашите научници, чуварите на вратата кои ги контролираат нашите институции за високо образование, одбиваат да ги разгледаат. За повеќе вакви и слични видеа, поддржете ме со лайк и предплатете се на каналот и кликнете на копчето субскрајб. Големата пирамида, прецизен дизајн. Мистеријата останува нерешена. Оваа колосална градба, последното од седумте чуда на антиката и најголемата камена градба во светот, се уште предизвикува стравопочит, контроверзии и многу теории, кои до ден денес предизвикуваат жестоки дебати. Наместо да размислуваме за добро воспоставени мистерии, би сакале да фрлиме ново светло на оваа важна мистерија, која изгледа не е место во Египет од каменото доба. Вистинскиот проблем што големата пирамида се уште ни го представува во првата деценија од третиот милениум е самата физичка структура. Теоретичарите продолжуваат бескрајно да шпекулираат за тоа како е изградена и за метафизичкото, културното и религиозното значење и символиката зад незината изградба. Иако неколку автори предложија примамливи можности, ниту еден не е дефинитивно докажан. И секако, не заборавајте да ме поддржите со лайк и предплатете се на каналот и кликнете на копчето субскрајб. За почеток, огромната големина, неверојатниот волумен и тежина на градежните блокови, останува проблематична. Се проценува дека пирамидата се состои од 2,3 милиони блокови со тежина од околу 4 милиони тони. Огромната големина и бројот на блокови што требало да се ископаат и да се преместат создаваат бројни архитектонски, градежни и инженерски предизвици. Овие прашања се поставуваат повторно и повторно, но се уште остануваат нерешени. Време е да продолжиме понатаму и да ги идентификуваме и другите посложени проблеми. Сметаме дека главните тешки проблеми се оние што го одразуваат прецизното инженерство и производството на монтажна линија во огромен обем. Сценариото со примитивни алатки, измислено од египтолозите, не ги објаснува следниве задачи. Како прво, создавање на 16 тони прецизно и сечени блокови на трупот, споени заедно и држени на место со раствор од суперлепа кој цврсто се запечатува за да формира речиси безпрекорна обвивка. Второ, израмнување на варовничка основа од 13 хектари со прецизност неодамна постигната со ласерска технологија. Трето, квадратирање на основата во однос на вистинскиот север со минимално отстапување. Четврто, ископување на надолен премин од 350 стапки во тврда карпа под агол од 26 степени, одржувајќи го тунелот исправен низ целата должина. Петто, комбинирање на масивна пирамида од 48 ката околу сложени внатрешни структури додека ја задржува својата вистинска форма, дозволувајќи им на градителите да го обликуваат врвот. Овие внатрешни структури вклучуваат 4 мистериозни вентилациони шахти и ковчег во кралскиот кварт кој е премногу голем за да се извлече низ отворот. Шесто и последно, широка употреба на различни видови обработен гранит во внатрешноста на коморите на големата пирамида. Современата меѓународна инженерска фирма Daniel Mann, Johnson Menendal изврши форензичка анализа на големата пирамида. Нивните наоди се оценети во статија објавена во списанието Цивилно инженерство. Пирамидата била ориентирана со незините главни страни, или од север кон југ, или од исток кон запад. Ова само по себе било извонреден потфат, со оглед на прецизноста со која е извршен, бидејќи египјаните мораа да ја завршат работата користејќи астрономски или сончеви наблюдувања, имајќи во предвид дека компасот во тоа време се уште не бил измислен. Димензиите на пирамидата се исклучително прецизни, а платформата е израмнета на дел од инч низ целата основа. Ова е споредливо со прецизноста можна, само со современите методи на градба и ласерско нивелирање. Големата пирамида останува најголемото чудо на светот и древна мистерија. И секако, не заборавајте да ме поддржите со лайк и предплатете се на каналот и кликнете на копчето субскрајб. Се гледаме во наредно видео. Поздрав!